Почитувани, добро дојдовте на меѓународната конференција „Сребреница, совест на светот“, во организација на Странка на Демократска акција на Македонија. Дозволете да им се заблагодарам на сите говорници кои ја прифатија мојата покана да земат учество на оваа конференција. Да ви се заблагодарам и на вас, кои сте присутни, се потрудивме говорниците да имаат квалитетна публика. Имињата на говорниците, како и нивните професионални профили, заедно со имињата на присутните во публиката, гарантираат дека оваа конференција ќе биде најзначајниот политички настан во 2025 година во Република Северна Македонија, организиран од политичка партија. Посебно ни е драго дека имаме присутни во салата кои припаѓаат од сите народи кои живеат во Република Северна Македонија. Како политичка партија, СДА Македонија се одлучи да ја организира оваа конференција поради две причини. Оваа година се навршуваат 30 години од геноцидот во Сребреница. Втората причина е дека оваа конференција има за цел да биде демократски и политички одговор на антицивилизациското негирање на геноцидот во Сребреница во јануари во сред Скопје, чин на кој дел од македонската политичка елита во присуство на рускиот амбасадор му аплаудираше на Милорад Додик на неговите пораки со кои го негира геноцидот во Сребреница. Секако сето тоа пропратено со неговите анти-НАТО и анти-ЕУ пораки, понижувајќи ги така не само бошњаците во Република Северна Македонија, туку и сите нејзини граѓани, понижувајќи ги така стратешките цели на Република Северна Македонија и понижувајќи ги сите сојузници и пријатели на Република Северна Македонија. Дозволете да ја испратам и првата порака од конференцијата. Геноцидот во Сребреница е факт. Негирањето на геноцидот е неприфатливо во едно демократско општество и претставува антицивилизациски чин. Геноцидот во Сребреница беше потврден со судска пресуда на Меѓународниот суд во Хаг, како единствен геноцид на европското тло по Втората светска војна. Среќни сме што денес и овде ќе имаме прилика да слушнеме една сериозна и аргументирана политичка мисла и експертска критика. Ве поканувам да проследите конференцијата со внимание и ве поздравувам во името на Странка на Демократска акција на Македонија.